Ова е дел од изведбата на песната Битола мој роден крај од страна на хрватско-унгарската тамбурашка група Коприве. Песната беше изведена како дел од репертоарот на најголемиот хрватски бал во Унгарија, кој се одржа во Самботел. Традиционалниот хрватски бал се организира од 1977 година. На балот присуствуваа високи представници на унгарската и хрватската влада, дипломатскиот кор во земјата, меѓу кои и подпредседателот на унгарскиот парламент доктор Чаба Хенде, хрватскиот амбасадор во Унгарија, доктор Младен Андерлич, градоначалникот на Самботел и други. Најголемиот бал имаше гости не само од Унгарија, туку и од Австрија и Хрватска. Тамбурашкиот состав Коприве, освен песната за Битола, ја изведоа и македонско девојче, а присутните на балот заиграа македонско оро. Коприве покрај познатите хрватски и македонски песни, пред публиката ја представија и својата најнова песна за целата љубов на овој свет. За крај, уште еден мал дел од песната «Битола, мој роден крај».